Ни пристигна веќе и нашата гостинка од Систина, доктор Симонида Спасевска, неонатолог. Докторке, добро ви утро, добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов и благодарам на поканата. Темата, еве веќе ја пишува, со дете на одмор. И вака сега навидум, лесна тема, ќе рече некој, но не е баш така, нели? Па, искрено. Сериозно малко. Искрено и не е така, нели? Летото еве и календарски веќе ни пристигнува за некој ден. Сонцето е високо горе на небото, така да сето тоа не асоциира на едно време поминато надвор, релаксирано после долгата зима, загаденост и сето тоа. Така да излегување надвор и престој во природа само по себе носи и одредени, во наводници би ги нарекла, проблеми, особено ако престојот е подолго траен или ако веќе планираме да патуваме со помали деца на одмор. Особено, предпоставувам, за прв пат, ако одиме. Особено ако одиме за прв пат и особено ако патуваме со многу мали бебења, значи патуваме со новороденчиња или со, ние би рекле, педиатрите, младо доенче, значи доенче до возраст од некои си 6 месеци. Со какви се прашања ви доаѓаат родителите? Ве сега па ете така, они доаѓаат, родителите во амбуланта доаѓаат со прашање дека убаво би било, нели, семејството да се собере во текот на летото и бидејќи често е тоа и убаво е што семејствата се повеќе детни имаат и повеќе постари дечиња и убаво е во интереси на постарите дечиња да одат и бебињата на одмор, значи семејството од психолошки аспект да биде заедно во текот на летото. Но доколку веќе се одлучуваме да патуваме и со помали бебиња, јас сепак би нагласила на одредени физиолошки карактеристики што едно новородено или едно младо доенче ги има како индивидуа, како младо току-што родено, како при ете така патување или подолг престој негде на отворено. Значи, предпоставувам, не треба да се плашат родителите, но треба да се подготват. Не треба да се плашат, но треба да бидат подготвени за одредени во наводници, кажано, компликации, кои би можеле ете, да ги проследат, односно несакани моменти со кои би можеле да се соочат во текот на летувањето. Пред да ги слушаме вашите стручни совети, ја сакам само едно, може би, малку по-психолошко прашање тоа, но сепак е и во ваш домен. Рековме, особено кога се работи за прв пат за одење со детето, особено кога е толку малечко, настанува и паника кај родителите. Дали таа паника или возбуда, да речеме возбуда во позитивна конотација, или паника во негативна, му ја пренесуваме? И на, ја чувствуваме. Моја пренесуваме секако бебето во вознемиреността на родителите, особено на мајката, ако е и мајка дојлка, особено ја чувствува и тоа секако ќе биде вознемирено. И при тоа патувањето и престојот вон домот, значи престојот во хотели и така натаму кој каде ќе патува не е важно, секако ќе биде и во голема мера, да, и самата мера во голема мера ќе биде отежнат. Затоа ние педиатрите велиме дека не патувајте со новородено под 2 месеци, не патувајте со младо доенче исто 2-3 месеци, затоа што бебињата туку што родени не сакаат да излегуваат од нивното секојдневие. Значи тие само што се навикнале на својата рутина, да на својот дом, на мирисот, топлината, светлината во својот дом, на мајката, на ја фатиле рутината во однос на доењето или хранењето, ако е и со формула, значи само што ја фатиле рутината, ние сега со тоа моја нарушуваме. Независно што на нас на пример би ни било убаво да сме негде на отворено или да сме негде поред море, езеро и така натам. Што значи да се стрпат малку? Значи, мојот совет и ние педиатрите генерално не препорачуваме патување и одмори кај толку мали бебиња, но сепак, ова што го кажав како вовед, дека психолошкиот момент од семејството надвор во релаксирана состојба и тоа го поддржуваме, и за да заминат сепак треба да знаат неколку работи еве вака околу новороденото. Особено околу новороденчиња, а се случува веќе бебиња родени веќе во месец мај, еднаш или два пати до сега биле веќе и на одмор и тоа на море. Така да, да, имаме и такви покрај вашите и покрај нашите препораки имаме и такви пациенти кои се охрабрија и замина. За среќа се убаво помина. Затоа што биле подготвени. Тука се подготвени со нашите совети, но сепак треба да знаат дека изложување на новородено
на сончевото влијание, на топлотното влијание, носи одредени компликации, односно одредени проблеми кај бебињата. Малите бебиња имаат многу тенка, многу нежна, чувствителна кожа, така да се многу подлежни, брзо да направат изгореници, ако се изложени директно на сонце. Површината на кожата кај нив е многу поголема во однос на вкупниот волумен на телото, што значи дека они многу полесно можат да ја оддават топлината, да ја примаат топлината од една страна, но и многу повеќе оддаваат, па од тука и повеќе абсорбираат сончеви зраци, повеќе абсорбираат апликативни креми, ако ги нанесуваме, многу повеќе оддаваат, значи површината им е поголема, така да можноста од дехидрација кај мало бебе, кој е исклучиво на доење, или на млечна формула, исто е така голема. И треба да внимаваме на, во принцип на изложувањето, во кој дел од денот би го изложувале ние новороденото. Е, сега тука би се вратила на оние базични препораки, да не биде во најголемата врукина, што би рекле, изложувањето да биде кога на сончево влијание да биде умерено. Например, во утринските часови до 10-11 часот и попладне после 5, кога сонцето не е толку високо на небото, кога зраците не паѓаат под прав агол и не би можеле толку да го оштетат, да ја оштетат бебешката кожа. И... Но и тоа време, не цело време да биде на сонце, толку вие го ограничувате, мене вака се биде многу кусо, станува збор за минути, така? Па 15 до 20 минути? Да, 15 до 20. Престојот на отворено може да биде подолг во овие часови. Но препорачуваме да биде тоа под сенка и под поможност, ако е некоја природна сенка, каде што на бебето вистински би му било пријатно. При тоа бебето... Некој орев, дрво, да. И при тоа бебето да си биде облечено, слоевито, во лесна, памучна облека, во светли бои, да биде кожата, да биде колку што може максимално покриена, за да не ги користиме до толку, максимално да не ги користиме апликативните креми, бидејќи токму тоа е она што ние исто не го препорачуваме кај младите доенчиња, да употребуваат креми со високи заштитни фактори во првите неколку месеци од животот. Првите неколку месеци? Да. Да не се мачка, да што тогаш обично мајките најмногу ги мачкаме, песка, се што постои најголем фактор. Да, кремата треба да е, треба да има одредени критериуми, пожелно е да има одредени критериуми во смисол да е водоотпорна, без парабени, хипоалергена, и така натаму, бебешка, УВА, УВБ зраци, и така натаму, и секако е пожелно да има повисок фактор, но не по секоја цена мачкање. Тоа значи дека баш во тие ударни часови кога е најтопло, најубаво е бебето да биде заштитено под сенка, да престојува надвор, да биде заштитено некаде под лабока сенка или да биде евентуално препокриено со некое тенко, памучно пеленче и така натаму. Кремите не, дека не ги препорачуваме, таман работа, ги препорачуваме, но не во толкава голема мера кај овие малите бебиња. Кај повозрастните веќе да и секако со повисок фактор за да повеќе ги штити во текот на денот. И уште еднаш да подсетиме, бидејќи ние луѓето, пациентите се сакаме бројки. Добро. Директно на сончева светлина колку 15 до 20 минути за цел ден, така? 15 до 20 минути за цел ден и тоа обично би требало да биде тоа време, тоа сега мали бебиња ние не би ги бањале во море, нели, или во езеро. Обично важи и за поголемите дечиња, бидејќи капењето во море, во езеро, каде и да се на одмор, не би требало да трае повеќе од 10-15 минути, баш заради влијанието на сонцето директно и заради не само топлотните зраци кои ги пушта сонцето, нели заради комплетната рефлексија, се грее водата, се грее песокот, сето тоа дополнително ја вжестува температурата на плажа или некаде поред вода. И тоа доведува не само до изгореници и промени на кожата, но доведува и до дехидрации, бидејќи оддавањето на топлината се губи водата, а ние знаеме дека нашето тело е две третини вода, губење веќе на неколку посто од нашата вода доведува до дехидрации кои се доста чести во текот на летото, а особено кај малите деца заради оддавањето, зголеменото оддавање, а намалениот внес на течности преку денот. Значи, го ограничувате и капењето во езеро и во море, спомнавте.
Но кога станува збор за... Извинете, ќе се навратам, кога зборуваме за капењето, го ограничуваме, а во затворени води, односно во базени, тоа сака да тотално и не го препорачуваме. Тука сте ригорозни, ригорозни. Се строги, да, така? Значи, бањањето во... Зна, толку мали бебиња, бањањето во базени, вистински го ограничуваме, односно не го препорачуваме, бидејќи... Знаеме што се може да има во базени. Опасност, а и химикалиите да, и сами по себе. Апсолутно, химикалиите заради кожата, заради дишењето на бебето, водата испарува, бебето го вдишува сето тоа, а од друга страна и неистечните води се апсолутен извор на инфекции, особено цревни вирози во текот на летото и уринарни инфекции. Освен сонцето, освен ово што го направивме, што се друго треба да внимаваме кога одиме на одмор со дете? Знаеме и за стомачните вируси редовно, секоја година мора да го поминат целото семејство. Па, самото топло време доведува да сме почесто надвор, јадеме нели термички, не секогаш сигурна храна, доволно обработена, контактираме со повеќе луѓе. Значи, сето тоа зголемува шансата за преносување на цревни вирози, кои се особено актуелни во текот на летото. Велам вирози затоа што сите во главно повеќе од 90% од стомачните тегоби, проследени со проливи, повраќање температури во текот на летото се од вирусна етиологија, значи од вирусно потекло, ретко се бактериски. И тоа сериозно може да го поремети одморот во едно семејство, бидејќи ако детето упорно повраќа, ако не внесува течности, шансите за дехидрација се реални. И ако не успеете во некои си 24 часа да внесувате храна или течности преку уста, дехидрацијата ќе се зголемува, со тоа чувството на жед, на замор, на мускулна болка, па дури дехидрацијата може да направи дезориентираност и така натаму, посериозни компликации. Во тој случај би требало и да се побара дури и лекарска помош, а тоа веќе излегува нели од оној целиот почетен концепт за убаво поминат одмор. Ако на тоа се доврзат и проливи, односно диареја, тоа дополнително ја комплицира целата ситуација, бидејќи губењето на течностите тогаш оди по два пата, значи и со повраќање, и со течни столици, и во тој случај шансите да детето брзо ви дехидрира, а ако го додадеме и ефектот од топлотната енергија од надвор, значи многу брзо може да настане и повисок степен на дехидрација кој бара и сериозно лекување, мониторинг во болнички услови и така натаму. Затоа доста внимателно кај бебиња, новородени и кај млади дојенчиња препорачуваме да не се менува типот на храната со која родителите пошле уште од дома. Значи, ако бебето цица, да цица во текот на целиот престој, значи, ако е на мајчино млеко, да не се прекинува. При тоа мајката, ако престојуваат на плажа подолг дел од денот, почесто да го проверува бебето дали пелената е полна, дали убаво мокри, дали убаво формира столица и почесто и промена ете има. Така и почесто да го нуди со да го и почесто да го дои, за да не биде дехидрирано. Истото важи и за бебињата кои се на формула, но кај нив секако да се обрне внимание малку повеќе и околу стерилноста, нели припремањето на млекото во какви услови и така натаму, да се многу да се внимава на тоа, баш од овие причини што сега ги спомнав, бидејќи актуелни се цревните вирози, не знаете кога нешто може така да залепите и кој претходно го фаќал шишето и кој претходно го фаќал млекото и така натаму, затоа да се внимава на стерилноста во подготвувањето на млечните формули. Кај повозрасните дојенчиња да не ја менуваме храната, тоа што сме внеле да си го јаде бебето и таму, почесто да се нуди во текот на денот со течности, со бистри сокови, повеќе разблажени, повеќе вода и така натаму чаеви, за да не биде дехидрирано. Значи, внесот на течностите треба да биде за некој 10-15% поголем во однос на она што редовно децата го земаат. Околу организирањето секогаш е многу важно што без што не смееме да тргнеме на пат. Кога се однесува на она дома, си ја викаме домашна аптека, сега ова е мини аптека што ќе носиме, што мора да земат родителите со себе.
Родителите сакаат да понесат се, се вклучувајќи и антибиотици, па дури некои мини сетови за мини операции и така натаму. Но она, да, но она без која не би препорачала да патуваат, е секако се оние базични производи што секој од нас може да ги купи без рецепта во аптека, а тоа се сируп за покачена температура, значи антипиретиците, кои можат и на своја рака да ги даваат кога има покачена температура бебето, евентуално да се даваат и при болка, бидејќи освен што имаат антипиретичко дејство, имаат и аналгетско дејство, така да ако детето се жали на некоја болка која го ремети во неговото секојдневие и така натаму, може и тоа да се употребува. Секако пробиотиците. Јас би препорачала дури и да се земаат пробиотици неколку дена, да се започне со неколку дена припрема на дигестивниот тракт, нели на цревата со пробиотици уште пред да одите на одмор. Токму во борбата со овие цревни вирози. Превентивно. Електролитни раствори, тоа е исто нешто што може слободно да го набават во аптека, се употребува во случај ваква на дехидрираност, не е неважно од која причина настанала. Обични физиолошки раствори за испирање на носа, на очиња, бидејќи често прашината од песокот знае да го наполни или носото или очињата, капки за нос, тоа е нешто и евентуално да се понесат некои апликативни креми од типот на антихистаминици, односно нешто што е ублажува болката или свработ при каснување од инсект, евентуално од изгореници од сонце и тоа. Нешто посебно не би додавала, бидејќи се што носите дополнително во вашата патничка аптека, малце повеќе ве вознемирува, сакате да го употребите и Не би препорачала носење, особено не на антибиотици, кај мали деца, антибиотици никако без лекарски преглед. Уште нешто само би прашала, што е составен дел од секој одмор, а не го споменавме. Рековме како се заштитиме од сонцето, од топло, но повлекувајќи се во собите или во автомобилите, родителите знаат честопати да претераат со климата. Ја регулираат спрема себе. Да. Колку треба да се внимава на овој момент? Треба да се внимава на овој момент, бидејќи температурните разлики надвор и внатре не треба да бидат толку драстични. Малите бебиња, особено првите неколку месеци од животот, немаат добро развиен терморегулационен центар. Тоа значи, ако вие ги прегреете, ќе се загреат, па дури и ќе се качи телесната температура. Ако ги разладите, ќе падне дури и под 36. Затоа, не треба да правиме големи температурни скокови. Убаво е температурата на просторијата да ја одржуваме меѓу 25-26 степени, кога сме на одмор зборувам, во однос на надворешната, која ќе биде сигурно за 10-15 степени повисока. Тоа се однесува исто и на температурата на водата во која ќе се бања бебето. Убаво да е така околу 25-6 степени. Капењето да трае кратко, да биде исполнето со игра, со смеа, да не биде она на сила, дојдовме сега, ќе се бањаме по секоја цена. Значи, да не биде проследено со хистерично... Како што сме слушале по плаживе. Да, да не биде проследено со хистерично плачење. Значи, детето треба да ужива во тој момент. И особено ако се капиме, каде и да се капиме и во езеро, и во море, пожелно е децата да се истушираат и после тоа да се нанесе некој лосион, кој добро ја хидрира кожата, значи хидратантен лосион кој ќе ја врати онаа природна влага на кожата која ја губиме во текот на летото, никако мрсни креми, никако затоа што ете така, затоа што да тие дополнително ги затвараат порите на кожата и не даваат на кожата да диша. Докторка, многу ви благодарам на овие ваши совети. Гледам дека уште имате што да кажете, но времето не е толку како и да мислам дека добро дојдени ќе им бидат на сите оние кои што сега ги планираат веќе од морите. Им благодарам и на сите гледачи што беа ова утро со нас. Останете со Алфа телевизија, следуваат најновите вести.